изразам благодарност на нашиот лидер Зоран Заев што ми ја укажа честа повторно да ја водам нашата општинска организација. Да се биде претседател по четврти пат на најголемата и најсилната општинска организација на СДСМ е голема чест и привилегија за мене. Голема благодарност на сите членови на мојата општинска организација, која за цело време ми дава огромна поддршка. И кога беше најтешко, тогаш сите ние бевме најсилни и останавме бастионот на социјалдемократијата во Северна Република Македонија. На крајот сакам да дадам ветување дека и понатаму, како и досега, одговорно, чесно и со голема посветеност ќе ја извршувам функцијата претседател на Општинската организација на СДСМ Струмица и ќе ве водам.